Најдобрите македонски ракометари за неколку дена ќе ги отворат квалификациите за Европското првенство во Хрватска во 2018. По пласманот на Мундијалот во Франција, ракометарите ќе бараат и пласман на ЕП. Зоран Цветановски повели. Нашата најдобра ракометна репрезентација в среда, како што рековме, почнува со квалификациите за Европското првенство, тука во Скопје против Украина, три дена подоцна и против Чешка на гости. Во групата уште и Исланд. Европско првенство ќе се игра во Хрватска во 2018 година. Со нас е еден од најмладите репрезентативци, Филип Талески. Талески, добре да вестите на Канал 5. Во среда доаѓа Украина. За старт, веројатно, репрезентација по мерка. Твоите очекување во овој натпревар, секако дека секој старт е тежок, па така и овие квалификации, веројатно, не треба да се свати наивно дека може да се помине Украина лесно. Точно така, како што кажавте вие, секој старт е тежок и на селекторската позиција е еден нов лик, тоа е Лино Червар. Не е како што беше Ивица Обрван. Мислам дека добро ќе се подготвиме за тој прв надпревар, поради тоа што и плюс го имаме на домашен терен и ќе гледаме да се покажеме во најдоброто светло. Ќе спремиме една добра тактика, секако нашиот нов тренер ќе каже која е таа. Треба да одиграме едни добри 60 минути квалитетни за да почнеме со победа за тој циклус квалификации за Европско првенство. Само три дена подоцна е мечот во Чешка, добро позната репрезентација. Во јуни тука ја поминавме во баража за светското првенство. Се враќаа таму Хорак и Јиха, веројатно повторно ќе биде тежок надпревар, како и секогаш против чесите. Точно така, како да кажам, имаме една ждрепка што постојано ни се паѓа чешката репрезентација. Точно како што кажавте вие, Филип Јиха, долгогодишен репрезентативец, повторно се враќа назад и Хорак. Мислам дека ќе имаме еден голем проблем. И како што кажав, тука како за Украина, така и за Чешка, ќе треба добро да ги анализираме, да видиме нивните слабости кои се. Како што кажавте, ги знаеме добро, но мора да бидеме предпазливи на се. Ќе одиме да одиграме и таму една добра утакмица, ни 60 минути, па како да се надеваме дека ќе имаме добар резултат од гостувањето во Чешка. Еден од најмладите репрезентативци си, се позначена улога добиваш во националниот тим. Постои ли притисок? Па можам да кажам дека има мал притисок поради тоа што ете главните играчи Мојсовски и Миркуловски веќе дадоа оставка од репрезентацијата, веќе влегоа во пензија со тоа репрезентативно со репрезентативниот настап и мислам дека ние како млади ќе добиваме поголема шанса и ќе треба да бидеме спремни. Нормално има притисок, но гледам да го претворам во позитивно за најдобро што можам да се покажам на терен. Ти благодарам за разговорот и посакувам многу среќа со репрезентацијата, а се разбира и со Металург. Фала многу. Филип Талески беше тоа, како што кажав, еден од најмладите наши репрезентативци. Уште еднаш да подсетам, в среда, тука во Скопје против Украина, Македонија ги почнува квалификациите за Европското првенство. Во групата уште се Чешка и Исланд. Во јануари идната година репрезентацијата настапува на светското првенство во Франција. Квалификациите за Европското се шанса и желба се разбира, како што кажавме, да се задржи континуитетот на настапи на големите надпреварувања.